Здраво друштво, добро вечер на сите. Добре дојдовте на петата поред и последна презентација за денеска со работен наслов Супер тест JS Simplified API Automation тестирање. Пред да почнеме со официјалниот дел, би сакал да се заблагодарам и за поканата и да ја одбележиме оваа јубилејна работа која што се случува, 6-тиот роден на BRJS, Ептен Брзински. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear BRJS, happy birthday to you. Браво за организација друштво, фала ви на присуството. Да се презентирам пред се, јас сум Небојша Стаменков и имам таа чест да бидам QA Lead во Депт, да бидам QA Lead на една прекрасна банда од 12 луѓе. Денеска ќе ви презентирам нешто кое што седнавме, размисливме и буквално се договоривме да го направиме пред се од потребата да симплифицираме нешто кое што веќе постои, но не е баш така интересно инкорпорирано во нашите daily dev/QA lives. Од каде почна целата идеја? Тестери, девелопери и така натаму, и така натаму, користиме Postman. Нормално е кога користиме, лесен е, GUI е, кликаме, си прави тоа што треба да прави. Тргнавме од една комплексна идеја. Зошто да ја направиме Postman кој што е искуцан од нас, е наше нешто и ќе може да го ставиме како парче код во друго парче код. Од тука произлезе идејата за еден research за посебни лајбрериња кои што хендлаат апиња и да видиме како можеме тоа да го искористиме на подобар начин. Од самојот ресерч, од самото размислување, нормално бевме осврнати на сите можни JS алатки или лајбрериња кои што ни стоја на располагање. Искочија како резултат неколку, меѓутоа највеќе од сите се извој супертест. Зошто супертест? Најбитно оцени беше лесната инкорпорација. Пробавме и неколку други пандани, меѓутоа видовме дека супертест, буквално речено, со три линии код успева да ја заврши работата која што нас ни треба. Исто така, баравме нешто кое што е пандан на самиот програмски јазик, кој што знаеме како таков дека константно се апдейтира и се подобрува. И супертест е буквално истото нешто, бидејќи константно се подобрува, а доказ за тоа е и апгрейдот од пред неколку месеци, каде што веќе буквално сите постоечки типови на апиња се можат или се хендлани со ова лајбрари или овој тул. Оно што денеска ќе ви го презентирам е буквално реизмислена топла вода. Значи, не седнавме, не искуцавме нешто from scratch, буквално земавме оно што постои и го пакетизиравме во нешто кое што и такако ни заврши работа. Се работи за базично супертест лајбрери кое што може да биде стендалоне, меѓутоа апсолутно е доградно лајбрери на било кој друг тестинг фреймворк. Ние се одлучивме да користиме Мока и како посебно врапувано, да речам, соединение, додадовме уште неколку посебни лајбрери кои што ни помогнаа на крајот да оформиме еден целосен фреймворк кој што како што кажав, може да работи и како стендалон решение, меѓутоа може и да се инкорпорира во веќе напишани фреймворци или веќе workable фреймворци од секаков друг тип. Ќе зборувам малку по детално за текстекот кој што го употребувавме, односно сите овие работи кои што ги набројав. За супертест веќе спомнав. Супертест е по стара, да речам, алатка, која што постои веќе извесен период, меѓутоа може би ја знаете под друго име, SuperAgent. SuperAgent е еден ноут пакет кој што стендалон исклучиво се користи веќе како ноут пакет.
Всушност Супертест е еден апдейт кој што произлезе баш од него и е специјално направен за хендлање на HTTP реквести од секаков тип. Со најновите апдейти направени да хендлат други типови на повици, условно речено, бидејќи може да го хендла и RPC типот на апиња, кој што знаеме дека функционира на малку поразличен начин. Имавме некоја презентација за Jest, имавме обид да го инкорпорираме или со Мока или со Jest. Видовме дека Мока инкорпорацијата на Супертест е далеку полесна, односно се задржавме на еден од главните постулати за кои што, наречам, споревме некое време и си ги поставивме тоа да биде што е можно поедноставно. Која е главната поента на леснотијата на ова што денеска го гледаме? Користиме plain JavaScript. Едноставно, секој translation или односно префрлање во TypeScript така натаму нормално може да подобри некој да работите, но едноставно леснотијата на јазикот кој што примарно е, да речам, за кој што примарно е планиран овој library, си останува да се биде најсоодветна во моментот. Користиме Babel за да врапуваме нели различни верзии, односно верзионирање на JavaScript. За него ќе спомнам нешто подоцна. Спомнав дека она што ќе видиме е всушност Mocha framework во позадина, односно тоа е драйверот кој што ги прави сите магии, условно речено. Се работи за, буквално речено, еден најстейпл, out of the box framework кој што малтен е инкорпориран во се и се што постои на нашиот dev/test универзум. Иако асертациите си ги има, односно постојат, и со самиот Mocha framework, решивме да додадеме и chai assertions, затоа што и сами знаеме дека chai асертациите се едни од и најлесните за користење и нормално най-widespread, односно најголема покриеност може да даде на она што сакаме да го асертираме. Инако овде додав една информација за која што поема немав додека ја правев презентацијава, тоа е дека посма на асертациите всушност биле чај асертации. Тоа ви докажува колку сакам посма. Babel. Необходно беше Babel, затоа што видовме дека ќе дојдеме во едно поле од времето кога ќе го направиме овој фреймворк, ќе го инкорпорираме на проект и подоцна ќе се апдейтира JavaScript и нема фреймворкот да ни работи, па ќе треба да прикуцуваме ствари. Babel е враперот, односно тој транспайлер кој што нас ни помага да всушност секогаш сите верзии се апдейтувани до најнова варијанта. Овдека има една многу контрадикторна реченица, тоест наслов или делче, квази пом. Фронтендаши или тестери, automation тестери кои што работат почнем фронтенд automation тестирање, ќе одмак си кажат што збори овој, како е возможно пом за API тестирање. Не е возможно. Едноставно само го искористивме пом моделот за, односно page object моделот за еден вид на класификација на самиот фреймворк, а во понатамошниот дел ќе видите и како. Адаптибилноста, версетилноста на фреймворкот, повторно ќе речам, беше главниот момент за кој што се определивме да го врапуваме со вакви пакети, бидејќи поентата беше направиме брзи реквести со малку линии код кои што може да се инкорпорираат на различни места. Ова е тој пом модел, квази пом модел за кој што зборував пред малку. Имаме всушност три моделен пом кој што го употребуваме тука, од кои двомоделниот пом, конфигот и тест фолдерот се всушност носители на самиот фреймворк. Имаме еден флоутер, така речи, helper folder кој што всушност ги содржи сите дополнителни, да речам, дата моменти кои што нас не се ите како битни за дали за пост реквестите кај што праќаме некоја боди или едноставно сакаме некоја лабава функција да направиме, меѓутоа не ќеме да ја скриеме кој знае каде за полесно реупотребување или мейнтенанс. Ние се одлучивме helper folder-от да биде дел од test folder-от, меѓутоа апсолутно тој може да биде самостоен за да имаме класичен тримоделен пом или да биде дел од config folder-от. Интересно е при ресерчот, односно при воркшопот на кој што всушност го почнавме и го завршивме овој фреймворк,
Увидовме два начина на билдање на фреймворкот. Видовме всушност дека може да одиме со класичниот начин на пишување, односно синхронизирано извршување, но при ресерчот за async await внесување функцијата внесување на таа функција во методологијата ни даде поголема можност да се навратиме на она што ни беше едно од постулатите за градење на овој фреймворк, односно да имаме многу малку линии код. Зошто е тоа така? Затоа што асинхроното извршување знаеме дека оди паралелно, односно сите извршувања се случуваат паралелно и со тоа брзината е и такако поголема. Имаме многу почест код, односно многу помалку линии код. Најбитното за да го добиеме ова е всушност тоа што не моравме да имаме дополнителни callbacks. Односно, овој код си знаеше, мислам, асинхроното извршување си знаеше колку кога треба да заврши самиот повик, каде треба започнат асертациите и слично, за разлика од стандардниот или синхронизираниот начин, каде што увидовме дека во споредба со овој начин извршување добиваме и различни резултати. Спомнав за версатилноста на супертест, буквално сите типови на апиња може веќе да ги хендла официјално. Пред извесно време имав лично за потребите на мој проект и на некој начин можност или бев приморан да испитам дали на вистина е тоа така. Знаеме дека SOAP и REST супертест ги хендла без никаков проблем. Апдейтот за GraphQL ми беше доста битен, бидејќи во компанијата во која што работам Debt имаме одредени проекти кои што користат ваков тип напиња, па видов дека инкорпорацијата е прилично лесна, буквално само се додаваат тие квери повици, но се уште немам сигнификантни резултати за RPC, затоа што овој тип на апиња работат на подруга методологија и најчесто се сите од подтипот на gRPC, кој што ниту има примери, ниту искрено немам идеја како би функционирале, да се надеваме дека во иднина ќе имаме и поголема, да речем, примерологија или момент да го испитаме овој начин како супертест работи. Во следниот дел ќе ви покажам и како на дело, да речем, работи овој фреймворк, односно што може да очекуваме кога би работеле со супертест. Само дозволете ми малце сголемам за да се гледа све ова. Ова е експлорерот, односно гранката која што за која што зборував пред малку или тој пом начин на класификација на елементите од овој фреймворк. Буквално се на крајот се сведува во тест файл, кој што нормално си го можеме си го крстиме како сакаме. Во примерот кој што го имам опишано, се работи за нормално тест API сайт, кој што едноставно започнува некако конфигурирање, односно постира одреден юзер, кој што, да, зумирав, не знам колку и се гледам, ајде, уше малце. Интересното со супертест е буквално до толку ни дозволува да си играме со структурата како сакаме. Хуковите се, да речам, може најбитниот носител на целата работа. Во случајов имаме post request како before hook, во кој што всушност се дешава целата иницијализација на креирање на chain постови, chain повици, каде што од еден ново креиран user креираме негов edit, добиваме нормално, правиме, односно, get повик во кој што верификуваме се и така натаму и така натаму. Чисто сакам еве да го земам тестот за get повикот, да чисто го објаснам на крај она што го зборував до сега. Буквално во константата, која што можеме да се крстиме како сакаме, се случува реквестот. Реквестот е веќе предходно избилдан во config файлот, каде што се случува еден вид на компајлирање на URL endpoint-от, се случува самиот супертест реквест, односно повикувањето на супертест, кој што де факто како еден вид на конструктор го врапува
целиот реквест и во common file се сите буквално дополнителни функции кои што нас ни дозволуваат овдека да направиме еден прост повик. Со get, post, put, delete и така натаму функцијата, тоа е, односно методата, пардон, тоа е овој дел, буквално на самиот request му кажуваме каков повик ќе се работи. Од тука почнува, тука може и да заврши самиот самото повикување, но знаеме дека секогаш, најчесто и при пост, при пост повици, но и нормално при сите други, следи стандардниот хедер, односно сетирање на некаква авторизација. Бидејќи се работи за тест сајт кој што и така побарува авторизација, ова беше одличен пример за да покажеме колку всушност тој дел бил доста лесен, каде што ние најчесто како и што правиме на нашите проекти, нашиот клуч токен што и да е го криеме во некаква environment variable. И тоа е всушност повикот. Ова е супер тест. Фала за аплаузот. Ама браво за супер тест, не за мене. Ова е досадниот дел. Ова е програмерскиот дел. Тестерскиот дел е овој. Тука определивме да направиме една, да речам, една компилација од класични тестерски верификации, односно експекти, каде што во случајов гледаме дека бодото не е празно и дека кодот е соодветен, односно е 200-тка, но сакаме и резултатите да не бидат видливи, дали тоа утре ќе отиде на пайплайн или чисто ако локално го извршуваме или слично, да видиме дека така е тоа шарено и убаво, како што ќе го видиме за кратко. И де факто со овој дел го завршуваме нашиот тестерски дел, кој што буквално речено предходно доста тежок и во многу линии се завршува во само три линии во овој случај. Ќе го ранувам цел пакет. Се надевам дека кармата нема ме послужи да не работи се ова, пошто се работи за тест сайт, валјда не гасат сервери. И еве го аутпутот, дечки. На крајот имаме нешто кое што буквално може најпросто, најтестерски да ни заврши работа со еден скриншот кај што ние го гледаме бодито вратено назад и со тоа ќе направиме сајн-оф на нашиот тест тикет кај што ќе видиме дека соодветниот endpoint ни враќа, односно постира соодветни податоци. Доаѓаме до делот кој што намерно нели го прешкртав ова end за да не бе тоа. За да има сигнификантност ова Q&A, затоа што многу, многу голема чест ми е да кажам дека покрај тоа што минатиот пат имавме прв пат дама како презентер на BRJS, мојата драга колешка Кристина, овој пат имам јас голема чест да бидам првиот официален тестер кој што презентира на BRJS и задоволството ми е огромно. Повелете прашања, дечки. Само не многу тешки. Да, не касно е виш. Добра презентација. Фала. Кажи ми, како се соочува во врска со перформансите во однос на другите фреймворци, Cypress или останати? Одлично прашање. Со Cypress многу подобро. Мислам, искрено и таа е единствената споредба што можам да ја кажам, пошто само таа ја сум ја видел, да речам, со своји очи. За други сум читал, меѓутоа тоа е многу субјективна работа. Многу е побрзо извршувањето, но ако целиот фреймворк е врапуван со асинхроно извршување, веројатно тоа е ради моментите кои што ви кажав преска, некаде отприлика 1,5 до 2 пати е побрзо извршувањето преку Supertest наместо преку Cypress извршувањето, затоа што нели Cypress подига соодветна инстанца, а Supertest не, едноставно се е прибилд, одма се дешава магијата. Океј. Друго прашање? Немаме никите маички више. Океј. Добро. By the way, Дари, извини. Малце се издадов со ова, ма еве таман. Поентата на овој фреймворк беше
да направиме нешто пред се за нас, за групата за која што работиме во ДЕПТ, но видовме дека сме направиле нешто за кое што и текако има документација и интересирање онлайн. Го ставив ова на едно паблик репо, повелете, вземете си го линкот, малтретирајте го фреймворкот колку сакат, играјте со него, мислам дека и текако ќе си најдете корисна употреба. Ве молам аплауз за него ешо. Океј, и со тоа би сакал да го затворам родендинското издание на Бирџес. Пиво имаме уште, така да може да останете. Чисто онака, предходни изданија многу побрзо ни одеше буџетот за пиво, поработете на случајот додека го има. И се гледаме во јуни. Планираме некои помали изданија за време на летото, бидејќи повеќето од вас се на одмори, меѓутоа за тоа повеќе по социјалните мрежи на блогпостови. Фала ви уште еднаш. Треба, порано си мислев дека возам подобро на треба, ама веќе не знам, па ја нема сеа, не можам да...